Летните горештини и високите температури, но и несовестниот однос на граѓаните, причина за се почести пожари и во градот. Денеска пожар беше предизвикан во околината на спомен домот Асном, каде што несовестни граѓани запалиле трева која гореше како сув барут. Жителите на блиските куќи до домот веднаш ја известиле Кочанската територијална противпожарна единица, која за кратко време пристигне на теренот и за кратко време го локализираше пожарот. Овдешните жители загрижени за се позачестената појава на пожари во околината на спомен домот Асно. Пред колку време се случија пожар? Пред 15-20. Така, дали често се случува еве вакви пожари овде на место? Да, почесто. Почесто се случуваат и тоа секој почнува таму од кај домот Асно. Во таму веројатно нешто. Некој прва цигара. Па не може да знам. Како предизвикаве пожари? Не може. Веројатно тие Од касарата. Така голема ли ќе биде штетата? Да. Ќе беше голема ако дојдеше до овде. Имаше ли опасност дека ви некој од овде кои се живеат во близина? Не, сега не. И Некокочанската територијална противпожарна единица секојдневно е на терен во гаснењето на пожари на страништа и ниско стеблеста шума, предизвикана од несовестниот однос на граѓаните кои неконтролирано палат оган на отворено.